нито еден бол за својата екипа, па сега резултатот е 19-13. Уште две борби до крајот, следната е до 100 килограми. Во неа ќе се сретнат Аслан Хагуров од страната на Бучин Јака, десно на вашите екрани, и Нандор Гелинеши од Чепел. Синокос Борач во син дрес против црномурестиот во црвен дрес Аслан Хагуров. Судија на Душекот Илија Трајанов. Почеток на борбата. Гелинеши воопшто не е за поценување. Беше два пати светски младински првак. Победи до сега ние имаме 5, противниците 3. Се разлути Хагуров, нечисто се бори Гелинеши, па мораше и тој да прифати на крајот од криштата таква борба, а поради пасивност во партер отиде унгарецот. Втора минута, нема поени, дали ќе бидат освоени првите? Офанзива на Хагуров. Нашиот представник вложува сили. Се обидува да изнајде најповолно решение. Дали конечно го изнајде? Со прекрстување на нозете на Гелинеши може да го сврти противникот над Душекот, но не успева, па акцијата е прекината. Бара тајм-аут, има проблеми со врвката од патиката Нандор Гелинеши. Некако бавно оди ова врзување, но добро е, тоа е шанса за одмор и за Аслан Хагуров, кога го гледате на вашите екрани. Продолжува борбата. И сега Хагуров се разлути поради ова борба на Гелинеши, па почна малку да дели шлаканици. Доби опомена од Трајанов. Нема поени, а мина половината од борбата. Никој не се впушта во ризик, во авантура. Секоја чека својата шанса, е сега изгледа Хагуров ја дочека. Е, тоа ќе биде, да видиме дали ќе биде сепак. Би требало да биде поен. Или два. Два поена за нашиот представник. Поведува Хагуров со 2-0 на истекот од третата минута. Почнува да тече четвртата минута од борбата. Трајанов ја прекинува акцијата.
гледачите се задоволни од настапот на Хагуров, го бодрат и натаму. Со аплаузи ја пречекуваат секоја негова акција, а се жали на повреда Гели Неши, кој очигледно е поинфериорен, барем за сега. Иницијативата ја има Аслан Хагуров. Нашиот борач е многу поактивен. Сега има шанса за 2 или 3 бода, само да го подхрене Гели Неши. Раскината е оваа акција. Темпераментен е и Геза Молнар, тренерот на Чепел. Постојано подскокнува таму, влегува на Душенкот. Треба да ги смири малку нервите. Нашиот водач на екипата, Димче Ангелов, мирно го следи развојот на наставите, а поради својот темперамент, Геза Молнар мора да се оддалечи од своето место и одстрана таму некаде одзад судиската маса да продолжи да ја следи борбата. Стигнува и опомена од Петар Антов, делегатот на ФИЛА. Доаѓа до овој прекин, поради тоа што малку подолго траја дискусиите кај записничката и судиската маса. Сега атмосферата се смирува, бучни се само гледачите, тоа и нормално му дава поддршка на Аслан Хагуров. Се обидува, не успева да дојде зад Гели Неши, борачот на Бучин Јака. Петта минута од борбата, 2-0, водство на Хагуров. Добро би било сега да освои еден бод, да нема продолжение, а истовремено и Гели Неши да нема шанса да освои поен, зашто во тој случај Бучин Јака со една ваква победа на поени од Хагуров би освоила 3 бодови, а Чепел ниту еден. Сврсте унгарецот. Дава отпор на Хагуров. Последни секунди од борбата, од оние регуларни 5 минути. Крај и веднаш продолжение, зашто мора да се дојде до третиот поен. Поблиску до него е Хагуров. Испотени се двајцата партнери. Лизгава е нивната кожа и не може да изведат зафати. Се обиде со еден ненаден влез да го прикопча, како што се вели Гели Неши, но Хагуров не успеа. Еве сега нов обид. Е, ова би можело да биде и крај. 3 поена. Купло 5. Завршува борбата. 5:0 на поени за Хагуров. Тоа се нови 3 бода за Бучин Јака. 0 за Чепел. Води нашиот шампион со 22:13. Ова беше шеста победа против